Пред пладнево во двор од куќа се запали комбе и покрај брзата интервенција на пожарникарите, причинета е голема материјална штета, но за среќа без повредени на нивните сопственици. Денес во 11:15 часот добивме дојава за пожарно возило Опел, марка Опел, за веднаш до градскиот пазар. На лице место излеговме четири пожарникари со едно возило и за многу кратко време го изгасавме, меѓутоа спречивме исто да не се прошири пожарот во деловниот објект кој што беше веднаш, возилото беше веднаш до деловниот објект. Во услови на поларни температури, сопствениците на возила да се придржуваат кон упатствата во ставање во погон на возилата, со цел да не дојде до вакви и слични несакани последици, апелираат од Штипската противпожарна служба. Инаку, ова е прв ваков случај и интервенција на пожарникарите во оваа година. Лани, евидентирани се околу десетина интервенции на опожарени возила во градот и околината.